Тоа што се случува со оние кои што треба да ги носат одлуките во Македонија за одредени права, граѓански и други, тоа се судиите, инспекторите во административните служби, наместо да ја чуваат и воведуваат правдата, тие, напротив, ја нарушуваат. Граѓаните не се запознаени со своите права. Кружиме во еден корумпиран систем во кој што не знаеме да се снајдеме, па некои од нас и посегнуваат по корупција, што само по себе е кривично дело, и така им оставаме лош свет на нашите поколенија. За да го смениме тоа, треба најпрво секој од нас да научи како да, прво да си ги научи правата. Зашто правото воопшто не е комплицирано, го комплицираат оние кои што се назначени за негови чувари. Секој од нас треба сам да земе да прочита кои се неговите права, бидејќи вистината не можете да ја добиете ниту од адвокатите кои се задолжени за тоа. Сами треба да прочитате, а не е ништо комплицирано, освен кога не сакаат да го искомплицираат. Кога сите ќе се заангажираме, сите заедно, а секој индивидуално, ќе дојдеме до извесни резултати, затоа што она што треба да го постигнеме е да го тргнеме целокупниот корумпиран систем од судии, обвинители, извршители, адвокати кои што фигурираат во системот во моментов, помеѓу себе поврзани коруптивно, а се основната брана да нормалните луѓе стигнат до правдата и го остварат своето право.